Општина Тетово денес доби донација од заштитна опрема од Центар за управување со промени. Донацијата се состои од заштитни маски, визири и сапуни наменети за граѓаните, СВР Тетово и за клиничката болница. Истите ги изработиле жени претприемачки од Полошкиот регион. Преку оваа донација дадовме свој допринос како во борбата со новиот вирус COVID-19, така и со финансиска и едукативна поддршка на жените кои што учествуваат во оваа акција. На тој начин директно влијаевме врз ликвидноста на овие фирми, кои во услови кога има значителен пад на деловниот сектор, овозможивме да ги подкрепиме и да ги поддржиме. Но исто така, овозможивме да влијаеме врз подигнување на родовата свесност за значењето на жената и нејзиниот труд во услови на пандемија. Од кризниот штаб при Општина Тетово велат дека заштитната опрема соодветно ќе биде распределена. Ние како кризен штаб на Општина Тетово им се заблагодаруваме на госпоѓата за искажаниот интерес за да достават донација на Општина Тетово. Значи, оваа донација ќе биде преку Општина Тетово распределена на клиничката болница и на полицијата на Тетово. Вкупно 9600 маски, 1250 визири и 1100 антибактериски сапуни се наменети за Општина Тетово и за албанската општина Елбасан. Донацијата е обезбедена со распределба на дел од средствата од проектот Развој на микропретпријатија во пограничната област на Центарот за управување со промени со партнерските организации за нивен придонес во справувањето со COVID-19 во земјата.